100 овци. Додека беше на земјата, Господ Исус раскажа една парабола. Имено, тој сподели за една мала овца која се изгубила од стадото и за еден добар пастир, кој е Бог. Кога малата овца се оддалечила од останатите и се изгубила, тој можеше да каже: „Па нека оди, имаме уште 99. Тие се безбедни во трлото. Тоа е добар процент.“ Но ова е необичен пастир. Тој не е задоволен со 99 овци. Оние што ги повика нив и ги оправда. Ако тој оправда 100 овци, тој ќе прослави 100 овци. Зашто ако една мала овца се изгуби, тој тргнува по неа, затоа што на крајот од краиштата тој мора да има 100 овци. И тоа значи дека и јас ќе бидам таму. И тоа значи дека и вие ќе бидете таму, ако му верувате. Тој е големиот пастир.